Добро вечер. Гледате Еврозум. Гостин во ова издание на Еврозум е Павлос Филипов во Скопулос. Павлос, вие сте Филипов или сте во Скопулос? Па, јас сум официјално Павлос во Скопулос. Се надовам после 8 април да бидам Павлос Филипов во Скопулос, која ќе се дебатира за овој случај во Врховниот суд. Зошто во Врховниот? Мислам, административен Врховен суд, затоа што првите два обиди од мојата страна биле одбиени. Значи, од пониските судски инстанци. Да не се презивате Филипов. Дека немам право да го внесам и името, односно презимето Филипов во моето име. Со кое образложение? Има разни образложения, 5-6. Едно од најглавните е дека, впрочем, ако се воведе такво презиме во постоечкото презиме, ќе има збрка околу националниот идентитет на апликантот, конкретно на мојот идентитет, како грчки. Како, а Филипов не може да биде грчки идентитет? Епа, во моите барања тамо наведов дека, например, поранешниот министр за одбрана во Грција се презиваше Аверов, а исто така и еден од поранешните лидери на Нова демократија се викаше и се вика се уште како пратеник Еверт, што е германско презиме. Но се знае зошто беше таква реакција на администрацијата. И он има закон на кој може да се повикаат и да ве спречат? Да, апсолутно. И јас го искористив законот дека врз основа на моето морално право околу идентитетот и презимето тоа да го направам и согласно со законот во суштина направив апликацијата. И кога ќе дефинираме дали сте Павлос Филипов во Скопулос, кога е одлуката на ако не се дефинира на 8, ќе се дефинира на Европски суд, се надевам за неколку месеци. Добро, Павлос, до тогаш Павлос Филипов во Скопулос, доаѓате од Грција, како е атмосферата таму и во која мера се тие најави за вето, да го искористи правото на вето Грција во НАТО и да го спречи интегрирањето на Македонија во НАТО, сериозни, бидејќи уште малку има до тогаш, ќе се реализирали таа закана, што мислите? Па видите, генерално речено, тоа што се случува сега во Грција е една софт верзија на ово што се случуваше 91-а, 2-а и 3-та година. Значи, од суштиска гледна точка нема некакво сериозно поместување во грчкото обштество и во грчките политички структури. Кога зборуваме за суштината на македонското прашање, значи за почитување на македонски идентитет. Тоа е факт и останува така. Од друга страна, за вето и прашањето околу тоа, јас искрено се надевам дека до крајот нема да има таква работа и дека сепак ќе може да биде и едното и другото. Значи, и Република Македонија да влезе во НАТО, бидејќи од наша гледна точка, како мал политички субјект, како виножито, сметаме дека ова е многу важно за мирот и стабилноста следните години во регионот. И од друга страна, се надевам дека решението ќе биде такво и волјата и одлуките на властите во Република Македонија, што знаат на кој начин и како ќе ги штитат интересите на собствените граѓани и на македонскиот идентитет во целина, бидејќи тамо не допира и нас ова проблематика. Како е да се биде македонец во Грција овие денови кога очигледно тензијата е така прилично подгрејана? А исто како што реков, како што е општо една софт верзија на ситуацијата од 92-3 година, истото тоа се случува и со припадниците на македонското малцинство или тие македонци да речем што поизразено го изразуваат идентитетот. Има одредена резерва, делумно страф да не се случат па некакви конфликти, ситуации или нешто полошо, не дај Боже. Значи, тоа што го гледате во грчкото обштество, ќе го видите исто и кај припадниците на малцинството на еден или друг начин. Изложени сте на непријатности, со оглед на тоа што живеете со Грција? Па, да ви кажам, континуираност не ни е изложени, но кога има такви ескалации како последните дена, сигурно има и поголем притисок и кон нас, самите исти како, да речем, активисти или припадници на една политичка партија, што
настојува преку програмата да ги промовира правата на македонците во Грција. Добро, Павлос, еве ние бевме деновиве во Грција, јас и колегата Атанас Кировски, и еве една репортажа за тоа каква е атмосферата и како размислуваат грците по ова прашање. Солун деновиве е навидум истиот оној што многу македонци го знаат. Иако солунчани од таксисти па се до келнери ке ве услужат, иако сте од Македонија, ретко кој нема да го отвори прашањето за политика. Солунчани кои се најтврдите во спорот со името, очигледно се вознемирени. Мислам дека Скопје да преби на парнавтон дома Македонија. Македонија дека се не линики пистево. Општо номасија ќе ама пари и то фиром. Δεν θα πάβει να είναι ένα γειτονικό κράτος. Ακόμα θα ήθελα να πω πως δεν με ενοχλεί να πάρει την ονομασία Μακεδονία, αλλά επειδή πιστεύω πως έχει κάποιες ιμπεριαλιστικές τάσεις, ναι, θα με ενοχλήσει, ναι, ναι. Η Μακεδονία είναι ελληνική. Άμα ρωτήσεις Σκοπιανούς, επειδή τυχαίνει και δουλεύω με Σκοπιανούς, και αυτοί έχουν τα δικά τους. Τώρα αυτά είναι πολιτικών, τα βάζουν όλο στο ίδιο καζάνι, γίνεται χαμός. Πολύ δύσκολο. Τώρα τι θα γίνει, τη βλέπω από κάτω να είμαστε στο τέλος. Τώρα τι να κάνουμε εμείς, και βέτο να ασκήσουμε, πιστεύω ότι θα μας την κάνουν στο τέλος. Αχ, όχι τέτοια ρε παιδιά. Δεν ασχολούμαστε με αυτά, ακούτε. Σίγουρα να μην έχει τη λέξη Μακεδονία μέσα. Εγώ κατά την άποψή μου να μην υπάρχει η λέξη Μακεδονία. Μία δεν είναι η Μακεδονία. Μακεδόνες εμείς δεν είμαστε. Νομίζετε έχει ότι... Μακεδονία Σέρβικη. Μακεδονία Σερβίας. Последните анкети покажуваат дека повеќе од половината грци сметаат оти спорот со името за Грција е веќе загубен. Професор Јанис Сорбазоглу ни ги објаснува овие чувства на грците. I feel there were opportunities missed, and I'm just expressing my the solution proposed by Mr. Mitsotakis's government 15 years ago, almost even the worst case solution at that time doesn't resemble the best case scenario proposed by the Nimitz proposals. In that sense, I feel yes, there is irrelevant of who is right or wrong. It's just there is a loss of opportunity. In international relations, there is no right and wrong, or just or unjust, at least in my view. So this is an opportunity loss. The majority of the people, I think, in this city especially, feel that we have been giving, and now we're not getting anything in return. Македонското прашање е повторно топ тема во Грција. Амбиентот што се чувствува овдека во Солун е сличен на оној од почетокот на 90-тите години, кога милиони грци излегоа на улиците на Солун, протестирајќи против употребата на терминот Македонија во името на нашата држава. Дебатата што се води во грчката јавност е многу остра и јавноста е поделена на крајните националисти и оние поумерените. За жал, крајните националисти се многу гласни и ги надвикуваат другите, притоа употребувајќи и некои аргументи што несретно им ги даде македонската страна, како што беше преименувањето на аеродромот Петровец во аеродром Александар Велики. Έχω την εντύπωση πια ότι αυτά είναι που φορτώνουν και φορτίζουν μάλλον την ελληνική κοινή γνώμη που την ερεθίζουν. Και δεν μπόρεσα να καταλάβω ποτέ μου ποια ήταν η πολιτική σκοπιμότητα της κυβέρνησης Γκρούευσκη, γιατί αυτή η βιασύνη της να ονομάσει το αεροδρόμιο ο Μέγας Αλέξανδρος. Και εν πάση περιπτώσει δεν προσμέτρησε τις πιθανές αντιδράσεις που θα υπάρξουν στην Ελλάδα. Για ποιο λόγο, τι κέρδισε με αυτό? Δεν νομίζω ότι κέρδισε τίποτα. Well, let me make a distinction between a group of people that use the flag or the name or have aspirations. You have a democracy, I'm sure you have different parties within your state. Some might be extreme nationalistic, others not. What concerns me most is when state authorities are involved. When I see pictures of the prime minister or the minister next to the flag, if in my house I want to have the flag of Greater Macedonia or whatever, Greater Albania or whatever greater, I guess it's my right. What is more important to me is symbolic acts. I would not want to see the prime minister of the country or the head of the church of the country next to a flag like this. Or at least I would want to see him distance himself or herself.